Едукацијата на наставниот кадар и зголемување на опфатот на деца во градинка е еден од приоритетите на Министерството за труд и социјална политика, истакна денес министерката Јагода Шахпаска. Досега од доаѓањето на власт од 1 септември минатата година, отворени се 13 градинки и зголемено опфатот на деца во предучилишно установи за 870. Продолжуваме со отварање на нови градинки до крајот на годината, дополнителни 12, со што сериозно работи име на оно што представува владина заложба до крајот на мандатот да бидат изградени, да биде изголемен офатот на деца барем за 60% од вкупниот број на деца од предучилишна возраст.